Здраво живо, јас сум Димче и добро дојдовте во уште едно мое видео. Овој пат одиме да го истражиме единствениот мавзолеум во Македонија, кој што се наоѓа покрај селото Чашка. Пајде одиме да видиме во каква состојба е он и што има останато од овој неверојатен објект. Ајде со мене одиме да го истражиме. Преку овие градби стари, како што е оваа стара гробница и многу други, ние го потврдуваме нашиот континуитет на овие простори, односно дека од секогаш имало тука луѓе и секогаш ќе има, дека не сме дошле во 5 век и така натаму, дека од секогаш сме си тука. Оваа гробница е неверојатен објект, кој што се наоѓа покрај селото Чашка, служела за да се закопа во неа, како што кажува официјалната историја и локалните познавачи, некое богато семејство. Кое е тоа богато семејство не знаат, што е малку чудно, нели? Меѓутоа сепак треба да има некои записи, меѓутоа нема. Јас мислам дека нема, затоа што тука е закопан некој наш владетел, кој што владеел со овој дел на Македонија. И сигурно тука во близина некаде има голем стар град, кој што чека да го откриеме. Слична оваква градба, значи не е само оваа, има и 5 километри подоле во селото Долно Оризари. Од таа градба, за жал, е останата само еден ќош, еден мал дел, меѓутоа градбата е иста, а цементот е ист, стилот е ист. Значи, ги граделе исти луѓе. А тој дел е кажано дека е од бања, овој дека е од гробница, меѓутоа сличноста е огромна, тие се скоро идентични. Пајде да одиме да го видиме и тој објект, да видиме дали се слични и дали на овие простори сепак граделе повеќе овакви објекти.
се наоѓам во близината на селото Долно Оризари, каде што има сличен таков објект, ако не и ист, како мавзолеот што го снимав сега. За жал, од овој објект се останат само мал дел, чудно е поставен, изгледа како да е тука паднат, како да е разнесен тој објект, нема никакви други траги од големиот објект, само овој мал дел, односно едно ќоше од објектот забодено во земја. А дека се работи за истиот стил, истата градба, се работи, гледате и сами. Значи истите цигли, истиот малтер, истата форма. А меѓутоа за ова се кажува дека се остатоци од бања, а тоа остатоци од гробница или мавзолеј. А јас од овие места секогаш си одам со повеќе прашања отколку одговори, па така и прашањата за ова место ги оставам тука, а во етерот да ги пронајдеме заедно. Еве го објектот, гледате се наоѓа среде нива, нема ништо наоколу. Толку од мене, ви благодарам што го изгледавте ова видео. Доколку ви се допаѓа тоа што го снимам, претплатете се, станете членови, поддржете го Сонцогор. Ви благодарам и се гледаме.